Оваа улица, која што се наоѓа во непосредна близина на автобуската станица во Битола, односно ова дрво кое што се наоѓа позади мене, утрово беше кобно за 44-годишната жителка на преспанското село Крани, која што во тешка сообраќајна несреќа го загуби својот живот. Несреќата се случила во 9 часот и 40 минути, кога возило Volkswagen Passat, управувано од нејзиниот сопруг, 49-годишен жител на ресенското село Крани, удри во дрво. Од силината на ударот, на лице место е починат совозачот Е.Л., 44 години, од село Крани, а додека возачот со тешки телесни повреди е префрлен во Клиничка болница Битола. На местото на настанот излезена е увидната екипа на СВР Битола, како и јавен обвинител. Возачот на возилото со тешки повреди е пренесен во Клиничката болница во Битола за добивање на медицинска помош. Околу 10 часот е донесен пациент од машки пол, роден 67 година. Веднаш е сместен во интензивна нега, превземени се мерки на реанимација и дијагностика. Сѐ уште ги очекуваме наодите од компјутерската томографија. Констатирани се повеќе повреди, значи се работи за политравматизам, тешки повреди. И тоа болниот е стабилен, под интензивен мониторинг во интензивна и продолжува натаму лекувањето. Конзилијарно се повикани офталмолог, максилофацијален хирург, ортопед и така натаму, оториноларинголог, бидејќи има комбинирани повреди на лицето, на екстремитетите и така натаму. Свеста е очувана, стабилен е, параметрите витални се уредни за сега. Следи постојано пратење на состојбата и превземање на адекватни мерки во зависност од состојбата која ќе се развива во иднина. Јавен обвинител заедно со екипи од Секторот за внатрешни работи Битола изврши увид на лице место и издаде наредби за земање на крв и урина од возачот, за сообраќајно техничко вештачење, како и за вршење на обдукција на телото на починатата. Се преземаат мерки за расчистување на случајот.